Најави за настаните во денешниот дневник. Културното наследство е тотално загрозено и доведено во очајна состојба, смета министерот за култура Зоран Јутков. Од 1 септември во средното гостителско училиште во Охрид наставата конечно да започне со физичко присуство. На свечена церемонија на плаошник, председателката Силјановска Давкова ги додели инженерските прстени на најуспешните студенти. Основното јавно обвинителство Струга поднесе обвинение за бесправно градење во Струга за едно правно 11 физички лица, меѓу кои и за градоначалникот на Струга. Амбасадорот на Република Словенија во прва официјална посета на Општина Охрид. За најавените и за останатите настани од денес ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува Метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме сончево и многу топло време со максимална дневна температура до 35 степени Целзиусови. Во сабота во северните и централните делови на Европа, под влијание на поле на низок воздушен притисок, ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грамотевици, локално со поројни врнежи и услови за појава на невреме. Во останатите делови од стариот континент ќе преовладува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност. Невообичаено топло време со надпросечно високи температури се очекуваат во источна и југоисточна Европа. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност и со дневни температури кои што ќе бидат над повеќе годишниот просек за овој период од годината. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 31 до 39 степени. Во Македонија во сабота тропски ден, ќе преовладува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност и со благ пораст на температурите. Минималните температури ќе се движат во интервал од 15 до 24 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 31 до 41 степен. УВ индексот ќе има вредност 9. Во Охрид во сабота тропски ден, ќе преовладува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност. Минималната температура од 19 степени, додека пак дневната ќе достигне до 35 степени. УВ индексот ќе има вредност 9. Во недела и понеделник во Охрид ќе преовладува претежно сончево и многу топло време со појава на локална облачност. Утринската температура од 19, односно 20 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 35, односно до 36 степени. И во вторник тропски ден со многу топло време, ќе биде сончево и надпросечно топло. Минималната температура од 20 степени, додека пак дневната ќе достигне до 36 степени. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на нови потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Културното наследство е тотално загрозено и доведено во очајна состојба. Ова е впечатокот на новиот министер за култура, кој денеска со новопоставените директори на Завод и музеј Охрид и Управата за заштита на културното наследство посети неколку локалитети во Охрид. Состојбата на локалитетот Плавшник е очајна, е заклучокот на министерот за култура и туризам Зоран Лјутков, кој денеска заедно со директорот на Управата за заштита на културно наследство и директорот на Завод и музеј Охрид беше во посета на неколку локалитети. Во изминативе 7 години не се одвојувале никакви финансиски средства, немало никаква грижа. Нашето културно наследство е тотално загрозено и доведено до една очајна состојба, оставена на забот на времето, кажа Лјутков. Токму недоволната грижа може да остави трајни последици на дел од културното, историските споменици и археолошките локалитети. Ова е општиот впечаток кој што може да го имаме овде заедно со стручните лица. Констатиравме дека токму овде, на Плавшник, дека мора што е можно градежните активности да продолжат, од причина што објектите веќе почнуваат да се оштетуваат од разните временски непогоди и од тоталната негрижа. Поради досегашната скромна финансиска поддршка, необходно е да се обезбедат средства за изработка на проект на конзерваторско-реставраторски работи и партнерно уредување на целиот археолошки локалитет. Со тоа ќе се обезбеди континуитет во активностите и целосно согледување на археолошкиот локалитет. Смешни суми од околу 100.000 денари биле издвојувани за археолошките истражувања на Плавшник, истакна Весела Честоева, директорка на Управата за заштита на културното наследство. Таа посочи дека Управата веќе го доставила ребалансот на буџетот со кој се бараат 31 милион денари за да се завршат дел од активностите на Плавшник, предвидени во договорот од 2011 година. Приоритетни локалитети на кои ќе се инвестира во престојниот период покрај Плавшник е и заливот на Коските, кажа новиот директор на Националната установа Завод за заштита на споменици и музеј Охрид Горан Патчев. Тој посочи дека сите надлежни на локално и централно ниво сплотени ќе се потруделе да го заштитат богатото културно наследство. Јас ведна само што стапив на служба, изготвена е годишна програма за аплицирање на проекти инвестирани од Министерството за култура и, како што рече министерот, со заеднички напори и со нивна помош, дека ќе оствариме таа програма. Исто така направивме измена на програмата за јавни набавки, каде под итни мерки се донесоја некои набавки за кои треба да се санираат некои делови и на овој комплекс, и на залив на Коските, и во други објекти. Министерот Лјутков заедно со стручни лица и директорите на институциите за заштита на културното наследство ја посети куќата на Момирови, за која што кажа дека е во исклучително лоша состојба со нарушена статика и представува опасност за минувачите. Во Завод и музеј веќе е изработен проект за конзерваторско-реставраторски работи, ревитализација и адаптација на куќата во музејски простор, каде би биле презентирани музејски предмети откриени при археолошките истражувања на антички театар. Меѓутоа, поради, еве да кажам, одредени проблеми, проектот не можел да се реализира и затоа денес, заедно и со ВД директорот Патчев, остваривме работен состанок во Општина Охрид и заедно со градоначалникот Пецаков, а целта на состанокот беше да го забрзаме процесот и да ги откочиме проектите во Охрид, што е можно побргу. А тоа е носењето на 19-те урбанистички, детални урбанистички планови. Новиот министер за култура и туризам најави дека ќе формира работна група во најкусможен рок и ќе иницира здружување помеѓу сите субјекти кои се надлежни за разрешување на проблемите и отпочнување со реализација на голем дел од проектите за заштита на културното наследство. Од 1 септември во Средното угостителско училиште во Охрид наставата конечно да започне со физичко присуство. Очекува министерката за образование и наука Весна Јаневска. Таа денеска беше во увид на зафатите за реконструкција во ова училиште, но и на други охридски училишта каде ресорното министерство инвестира во подобрување на условите.
Ке направиме се што е потребно учениците во Регионалниот центар за стручно образование и обука Ванчо Питошевски новата учебна година да ја започнат со настава со физичко присуство, рече Министерката за образование и наука Весна Јаневска при денешниот увид во инвестициите од ресорното министерство во училиштата во Охрид. Овој објект, кој за жал малку подолго се изведува, но веќе е при крај, јас се надевам дека од 1 септември ќе може да се почне со работа, е вложено 110 милиони денари, но гледате, јас сум презадоволна од она што го гледам и се надевам дека учениците од 1 септември ќе уживаат во образованието овде, со тоа што сакам да нагласам дека во вчерашниот ден ќе обезбедивме јавна набавка и за опремата во училиштето, шкафчиња, столчиња, клупи, табли, така да ќе бидат спремни да почнат физички, а не онлайн. Ќе направиме и дополнително се што е потребно. На увидот во гостителско-туристичкиот училишен центар министерката ја придружуваа градоначалникот Кирил Пецаков, директорот на училиштето Маријан Радески, кои заедно со представници од јавните предпријатија дискутираа за надминување на проблемите и успешно завршување на реконструктивните зафати до стартот на школската година. Министерката посочи дека се уште се работи на согледување на можностите во училиштата за воведување на едносменска настава, при што истакна дека во Охрид за тоа има услови. Јаневска се осврна и на одлуката за одложување на имплементацијата на концепцијата за 7, 8 и 9 одделение, која помина на влада. Истакна дека после долги консултации со Бирото за образование бил донесен заклучок дека стопирањето на програмите нема да има ефект врз образованието на децата. Во меѓувреме тече и јавна расправа на оние програми што беа по концепцијата за наставниците, родителите, учениците да можат да дадат своји сугестии што во праксата сметаат дека не е добро, не функционира. За 9.5 програма е готова и тука ќе се реагира. Ние ќе ги прибереме, ќе ги изанализираме, ќе видиме што од сето тоа е вистина корисно. После анализата ќе ги направиме промените и ќе почнеме со новите програми од септември, прво за 7, па за 8, па за 9 одделение. Министерката Јаневска уште кажа дека е убедена учебници дека ќе има за сите од 1 септември, освен за странските јазици. Ревизија на работењето на сите универзитети во земјава, најави денеска од Охрид Министерката за образование и наука Весна Јаневска. Таа додаде дека ќе се врши ревизија и на начинот на стекнување дипломи. На новинарско прашање дали Министерството ќе реагира за случајот со Меѓународниот универзитет во Струга на градоначалникот Рами Смерко, кој иако нема дозвола за отворање на насока од областта на медицината, сепак има објавено програма за аплицирање од страна на заинтересирани студенти. Јанеска со одговор. Апсолутно не може тоа. Се разбира дека ќе реагираме. Ке поминеме, ке се помегне Државниот просветен инспекторат, комисија од Министерството и ке, доколку е така, ке си сноси последици. Ке има ревизија на скоро сите универзитети, веројатно на сите, но малку треба време, нели? Ке почнеме од таму каде што се пријавуваат неправилности и постепено со тек на време ке направиме ревизија на сите. Тоа е прилично долг и макотрпен процес, но за се што ке има пријава, ќе се постапува. А веќе имаме. Веќе имаме и почнуваме да постапуваме. Па имаме, еве, за така наречениот универзитет за Мерко, па имаме за еден друг универзитет, државен, имаме за уште еден приватен. Штом ќе бидат готови нели, ревизиите, тоа ќе биде јавно објавено. Основното јавно обвинителство Струга поднесе обвинение за бесправно градење во Струга со кое се опфатени едноправно и 11 физички лица, меѓу кои и градоначалникот на општина Струга. Основното јавно обвинителство Струга поднесе обвинителен акт против 11 физички и едноправно лице во врска со бесправно градење на објект кај базенот на Хотел Дрим.
Правното лице и неговиот управител во мај 2019 година поднеле барање за целосна реконструкција на постојниот базен на хотелот врз основа на основен проект изготвен во 2016 година. Градоначалникот на општина Струга трето обвинет во предметот постапувајќи по барањето, наместо да го одбие или да дозволи реконструкција во постојниот габарит на објектот, во јули 2019 година донел одобрение за градба со која на инвеститорот му овозможил да изгради и да се стекне со имот на корист недвижност, односно дополнителен кат на објектот со отворена галерија и тераса со вкупна бруто површина од 513 метри квадратни и проценета вредност од 781.527 евра. Со ова тој ги пречекорил границите на своите службени овластувања, постапил надвор од барањето за реконструкција и спротивно на постапките пропишани во Законот за градба, а со цел за друг да прибави имот на корист. Четвртиот и петтиот обвинец исто така службени лица, референти раководител од секторот за урбанизам и просторно планирање на општина Струга, кои го изготвиле и одобриле одобрението за градба со што несовесно постапиле во вршењето на своите овластувања и должности. Врз основа на вака незаконски издадено одобрение, инвеститорот, обвинетото правно лице и управителот започнале градба на објектот и наместо одобрениот кат, отворена галерија со тераса, извеле целосно затворен кат со хотелски апартмани и спа центар и уште една надградба, кат со затворен ресторански дел и помошни простории, како и дополнително изградена спојница депанданс со стариот дел на хотелот. Вкупната површина на вака бесправно изградениот објект, спротивен на одобрението за градење, изнесува 1630 метри квадратни. Останатите 7 обвинети во предметот се вештаци од областта на градежништвото, архитектурата и урбанизмот, кои давале лажни наоди и мислења во кривичната постапка за бесправно градење. Стои во сообштението на Основното јавно обвинителство Струга. На свечена церемонија на платото пред црквата Свети Климент и Пантелеймон Плаошник, вчера попладне традиционално беа доделени признанијата инженерски прстен. Председателката Гордана Силјановска-Давкова, како покровител на настанот, ги награди најуспешните студенти кои дипломирале на македонските факултети што негуваат инженерски дисциплини. На свечена церемонија на платото пред црквата на Плаошник вчера попладне традиционално беа доделени признанијата инженерски прстен. Председателката Гордана Силјановска-Давкова, како покровител, ги награди најуспешните студенти кои дипломирале на македонските факултети што негуваат инженерски дисциплини. По своето обраќање на церемонијата на доделување, Силјановска, упатувајќи честитки до добитниците на ова престижно признание, ја нагласи исклучителната важност на инженерството во градењето на нашата држава и незиното приспособување на глобалните дигитални трендови. Во таа насока ја нагласи потребата од заиндишки ангажман на државата, на академската и на бизнис заедницата за осовременување на наставните програми, стипендирање и наградување на успешните. Државата мора да ги поддржува вашите иновациски проекти, да ги поттикнува стартапите и технолошките паркови и да вложува во иновациските екосистеми. Државата има обврска да направи се што може за да создаде услови вие и вашите колеги професионално и кариерно да напредувате тука, во нашата заедничка татковина. Младите инженери имаат задачата и привилегијата за создавање на уште подобри услови за живеење, креирајќи напредни и паметни светови. Комората како професионална организација која што ги обединува сите архитекти и инженери во земјава е вашиот иден дом. Ние со нетрпение ја очекуваме вашата младешка енергија која секогаш внесува динамика меѓу сите инженери. Со сите бои на дигиталните трансформации, иновации, напредни идеи за прогрес во светот. Вие припаѓате на клубот од 229 најдобри инженери кои денес се успешни универзитетски професори, научници, професионалци и менаџери во компаниите, како во земјата, така и во странство. Дека признанието е доделено на вистинските, достојни за наградата, во овие 21 година сведочат токму нивните успеси. Инженерски прстен се доделува по 21 пат, а годинешните добитници се 15 најуспешни дипломирани студенти од 4 државни универзитети во земјава. Амбасадорот на Република Словенија Грегор Прескер во придружба на почесниот словенички конзул со седиште во Охрид Ченул Ислам беше во прва официјална посета на општина Охрид.
На работната средба се разгледуваа можностите, проектите на локалната власт од областта на екологијата, животната средина и водоснабдувањето да бидат поддржани од словенечката влада со аплицирање на меѓународни тендери. Двете страни изразија согласност за воведување директни авионски линии Охрид-Лјубљана, особено во летниот период од годината, со намера да се зголеми бројот на туристи во двете земји. Првата од трите предвидени дебатни емисии во рамки на рубриката «Заедницата има многу лица» на ТВМ телевизија ја посветивме на потребите, предизвиците и проблемите на лицата над 65 години во Охрид. Денешни гости на колешката Сонја Рилковска се Васил Марковски, председател на Сдруженијето на пензионери на Охрид и Дебарца, Љупчо Милковски, волонтер од програмата за грижа на стари лица «Најди време» при Црвен крст Охрид и Перчо Божиновски, председател на Советот на Обштина Охрид. Емисијата ќе можете да ја погледнете веднаш по завршување на првиот дневник на ТВМ. Во понеделник Света архиерејска литургија во Пресвета Богородица Заумска. Дебарско-Кичевската епархија Охрид ги известува своите православни верници дека на ден 15. јули понеделник ќе има Света архиерејска литургија во манастирскиот храм Пресвета Богородица Заумска, Заум Трпејца, по повод празникот полагање на риза на Пресвета Богородица во Влахерна. Во 7:30 часот ќе има утрена богослужба, а во 8:45 минути ќе започне Светата архиерејска литургија на која ќе чиноначалствува неговото високо преосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски, Плаошко-Струшки и администратор Австралиско-Сиднејски господин Тимотеј. Од канцеларијата на епархијата информираат дека ќе има организиран превоз од селото Трапејца од местото викано надол. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Најмалку 65 лица се водат како исчезнати откако два автобуси паднале во река по одрони и лизгање на земиштето во Непал. Властите ги мобилизираа армијата и полицијата во потрага по 65 исчезнати патници и спасувачките екипи се обидуваат да ги лоцираат автобусите, но силниот дожд ги попречува нивните напори. Властите соопштиле дека во едниот автобус имало 24 лица, а во другиот 42. Од лизгање на земиштето на други места во земјата загинале најмалку 10 лица, соопштила непалската полиција. Од средината на јуни, откако монсунските дождови ја зафатија оваа хималајска земја, во поплавите и лизгање на земиштето загинаа 90 лица. Турскиот председател Тајип Ердоган денеска на пресконференција на самитот на НАТО изјави дека Турција нема да ја одобри соработката на НАТО со Израел се додека не се воспостави сеопфатен и одржлив мир во Палестина. Ердоган рече дека Турција очекува солидарност од сојузниците во НАТО во борбата против тероризмот. Во врска со продажбата на авиони F-16 на Турција и опрема за модернизација на Турција од 23 милиарди долари од администрацијата на председателот Џо Бајден, откако Турција го одобри пристапот на Шведска во НАТО, Ердоган рече: «Разговарав со господинот Бајден и тој рече дека ќе го реши овој проблем за 3 до 4 недели». 77 китови се насукаа на брегот во Оркни, Шкотска, во едно од најголемите масовни насукувања во последните децении. Нуркачите на британската спасувачка служба соопштиле дека 12 животни се уште биле живи во моментот на насукувањето, но тие биле утанизирани откако спасувачите не успеале да ги вратат во морето. Експертите за BBC велат дека премногу е рано да се знае што точно го предизвикало насукувањето. Американскиот председател Џо Бајден продолжува со своите лапсуси. На маргините на самитот на НАТО, Бајден одржа независна конференција на која порача дека еднаш веќе го победил Трамп и дека ќе го направи тоа уште еднаш. На почетокот на конференцијата, Бајден погрешка под председателката Камала Харис ја нарече поранешен председател Доналд Трамп. Не би го избрал подпредседателот Трамп за мој подпредседател ако не мислев дека е квалификувана да биде председател, рече Бајден. Слична грешка направил и предходно во текот на денот кога украинскиот председател Володомир Зеленски, додека го представувал на настан на НАТО, го нарекол председателот Путин. Почитувани гледачи, го завршуваме првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно!